Утро разговаравме на Комисијата за заразни болести и констатацијата е дека се намалуваат и индикациите за тестирање, како преку пунктовите, така и во приватните лаборатории, и ова оди во насока на стишување, намалување на епидемијата, нешто што го очекувавме во овој период. Веќе се изготвени сите протоколи за функционирање на многу други сегменти, општествени, економски оператори, фабрики, јавен превоз и така натаму. Во текот на следната недела тие ќе бидат официјализирани после финалните консултации со сите кои ги засегаат, со цел да се слушнат евентуални сугестии, после што ќе ги презентираме јавно, исто како и временскиот период во кој што ги очекуваме овие, ќе ги наречам, попуштања на рестрикциите. Сето тоа ќе биде постепено, планирано, со цел да не се створат гужви, ниту да се створат услови за масивни собири.